САД воведува санкции за речиси 400 нови поединци и компании од десетици земји поради воена подршка на Русија, вклучително и за две компании од Србија и од Црнагора. Српската компанија Вентраде ДОО од Суботица, чиј собственик е унгарски државјанин, извезувал опрема за радиоемитување од воена класа во Русија. Исто така, санкции се изречени и на компанијата International Business Corp во собственост на руски државјанин за извезување на воена опрема исто во Русија.